Гърдо топайче. Едно убаво пролетно утро, майката и татко топайки се радуваат дека од нивните јајца почнаа да излегуваат пајчиња. Ква, ква, квакаа пајчињата. Мајката и татко топайки беа многу горди на нивните пајчиња, но едното од нив изгледаше различно од другите. Квак, квак! Како може она пајче да биде едно од нашите? Тие се чудеа. Тоа е толку големо и грдо. Сите други пајчиња беа злобни и го исмејуваа пајко, грдото пајче. Тие не сакаа да играат со него. Кутриот пајко беше многу тажен. Јас не припадам овде, тој рече. Еден ден тој си ги спакува неговите торби и замина од дома да бара некој да му биде пријател. Наскоро тој дојде до една бара, каде што некои други пајки си играа, но ни тие не сакаа да бидат негови пријатели. Кутриот пајко беше многу несречен и си замина. Следниот ден една жена го виде грдото пајче. «Мислам, че го сготвам еден ден», таа рече. Таа се обиде да го фати, но пајко трчаше колку што можеше побрзо. Кутриот пајко беше толку тажен, што се криеше на брегот на реката цело лето. Еден ден тој виде убави лебеди како прелетаа покрај него. «Би сакал да сум убав како лебедиве», тој воздивна. Таа зима почна да врне снег. На пајко му студеше и тој беше сам. Наскоро го најде еден добар фармер. Тој одлучи да го земе дома и да се грижи за него. «Најпосле си најдов пријател», се насмевна пајко. Кога дојде пролет, фармерот го врати пајко кај реката. Тој се погледна во сенката во водата. «Што виде тој?» «Јас не сум веќе грдото пајче. Јас сум убав лебед», тој весело рече. «Видете го оној лебед», рекоа децата од градот. «Тој е најубав од сите». Пајко никогаш порано не беше толку среќен.